11 годишниот Никола Митревски, кој потекнува од Штипа, живее и учи во Сплит, е дел од хрватскиот квинтет Клинци Мандолинци, кој синоќа имаше настап пред штипската публика. Која музика ја сакаш повеќе, македонската или хрватската? Македонската. Зошто? Па зато што имам тие гени и многу ми е убава и сакам ја, едноставно. Но освен на Никола, македонскиот народен ритам е омилен и на останатите членови на групата. Елено, Керко, Елено. Било кое, оно, све са ми еднакво драге. Деца воле свират македонска ради ритма. Децата сакаат да свират македонска музика, најмногу заради ритамот кој е поразличен од нашиот. Можам да кажам дека уживаат додека свират, иако само еден од нив е македонец. Македонец, остали су сви из Сплита. Освен настапот на младите музичари, во склоп на фестивалот на книжевноста и музиката беше промовирана и книжевност во живо на познати сплитски писателки. Као што сам наслов каже, зовем Увази посла, ја промовирав својата втора книга, збирката на кратки раскази, се јавувам во врска со работа. Како што кажува и самиот наслов, во книгата опишувам како е кога некој од мојата генерација, односно од 40-тата па нагоре, остане без работа. У том процесу тражења посла. Мислам дека ќе ваша македонска. Пред македонската публика која мене не ме знае како автор, ја представив мојата досегашна работа, затоа што јас не сум само писател, туку сум и уметник, работев и неколку документарци, а водам и една телевизиска емисија. Телевизија у Сплиту која се зове Немиран Дух. Целта на фестивалот е преку уметност да се реализира мултикултурно образование и да се продлабочи соработката меѓу двете земји, Хрватска и Македонија, како и меѓу двата пријателски градови, Штип и Сплит. По првата ова година успеавме со средства на Министерството за образование на Република Хрватска, на град Сплит и Сплитско-далматинска Жупанија, да направиме еден проект кој што на еден начин ги поврза двете пријателски држави Македонија и Хрватска. Ќе ги продлабочиме и контакти и соработката, а посебно е мило што настано со во нашата библиотека Гоце Делчев и што во наредниот период нашата библиотека ќе воспостави соработка со библиотеката во Сплит. А верувам дека ќе има и возвратна посета на наши деца во Сплит. За идни проекти што можеме заеднички да ги реализираме, во овој момент таа меѓународна соработка и помеѓу општините, и помеѓу здруженијата, и помеѓу библиотеките, воопшто е навистина добра. Освен во Штип, фестивалот на книжевноста и музиката беше дел и од културната програма на Охрид и Скопје.